Втората генерација на електричниот кросовер Ењак и неговата купе изведба се закитија со значката ВРС. Во пракса тие добија 30 киловати поголема моќност во новото издание. Двата мотори со комбинирана моќност од 340 коњски сили го забрзуваат Ењак од 0 до 100 километри на час за 5,4 секунди, а максималната брзина е ограничена на 180 километри на час. Стандардната автономија остана 550 километри, но Ењак ВРС купе дофрла 10 километри повеќе. Спортската суспензија го спушта Ењак ВРС за 1,5 сантиметри напред и 1 сантиметар назад. Амортизерите може да се прилагодуваат во поширок опсег и нудат до 15 прилагодливи параметри во индивидуален режим на возење. Изборот на модуси на возење е проширен за да вклучи режим за погон на сите тркала и додадени се два звука на профилите на возење. Стандардната опрема вклучува електрично прилагодливо седиште за возачот со функции за меморија и масажа, како и лумбарна потпора, загреван спортски волан со три краци, предни спортски седишта со интегрирани потпирачи за глава и педали во изглед од нерегјосувачки челик. Оние што не им е доста, можат да доплатат за еден од двата посебни дизајни на интериерот.